Почна изградбата на дуќани во Штипскиот пазар. За два месеца овде треба да се изградат 14 дуќани со големина од 16 метри квадратни и сопствен санитарен чвор. Фирмата од Струмица, кога го доби тендерот, веќе започна со работа, врши ископ. Значи, се работи интензивно. За кратко време ќе ги имаме дуќаните кои што ќе бидат во сопственост на јавното претпријатие Исар, ќе стопанисува јавното претпријатие Исар со нив, а ќе бидат дадени под закуп на заинтересирани физички и правни лица кои што сакаат да започнат свој бизнис. По повеќе од четврт век од изградбата на пазарот, ова е прва сериозна инвестиција во него. Од кој е направен пазарот, имаше само бетонска подлога оздоле, стари тезги од стариот пазар што се донесени уште од 89-та година и ништо не е инвестирано овде. А минатата година поставивме овде канализација атмосферска и бекатон плочки на 1300 метри квадратни. Еве, сега се продолжува со овие активности. Ова е плато од 1600 квадрати, ќе биде средено целосно, очекуваме за околу два месеци. Ова најмногу им значи на околу 30 закупувачи на тезги кои речиси целиот ден го поминуваат на пазарот. Добри работи се прави. Ова е убаво што се прават дуќаните, да ти кажам најпоштено. Па многу ќе заличи, не малку. Јас сум моментално од 96-та на пазарот, значи сум 20 години на пазарот. За сега немаше ништо направено на пазарот, значи сите лажеа, вика ќе направиме, па ќе направиме, значи наредните 5 години па вика ќе направиме, сега почнаа да се прави, веќе, значи убаво е. Ќе не покриват, ќе има модерни дуќани. Мислам дека ќе работиме, ќе имаме зелени тезги, зелено пазарче покриено. Редно беше да го покријат. Со реконструкцијата на пазарот се предвидува и покривање на околу 240 тезги. Во моментов нивниот број е 120, а закупени се 70% од постојниот капацитет. Целата инвестиција е проценета на 120.000 евра.